Третманот со бразилски кератин е најбрз и најефикасен начин кој на вашата оштетена коса ќе ѝ помогне да се обнови и да ја го врати природниот изглед. Bodyline Club во соработка со Styling Magazine и Buva Studio In ви открива оваа метода која ќе ви помогне да го постигнете од секогаш посакуваниот изглед на совршено здрава и негувана коса. Во оваа емисија Styling Magazine и Bodyline Club ве носат во фризерското студио Bube In, каде ќе ве запознаат со најновиот третман за коса бразилски кератин, третман број 1 во светот. Најважно е да се знае, човечкото влакно содржи околу 88% кератин. За жал, кератинот се уништува со прекумерни механички третирања, како финирање, загревање, користење преса и пегла за исправување коса и фенови, и хемиски процеси, фарбање, осветлување, третмани и шампони кои содржат сулфати и штетни конзерванси. Третманот со бразилски кератин има задача да си го врати првобитниот изглед на оштетената коса за повеќе сјај, еластичност и живот. Препаратот бразилски кератин, кој се користи при овој вид третман, треба да ги има следниве карактеристики. Да содржи високо концентрирани хидролизирани протеини, од кои се состои кератинот. Да не содржи формалдехид, многу отровна субстанца која е строго забранета во козметичките препарати. Да не содржи формалин и амониум, средство за осветлување и трајно исправување на коса. Кератинот да е добиен од билно или животинско потекло, а не синтетички. При неговото нанесување, да не се чувствува непријатниот мирис, кој предизвикува главоболка и печење на очите. При работниот процес, да не се носат ракавици, бидејќи кератинот помага и при обновата на ноктите. За правилна употреба на третманот бразилски кератин, треба да се избегнуваат класичните топли пегли и преси за коса. На температура над 170 степени Целзиусови, кератинот согорува и не се постигнува крајниот ефект. Најдобри резултати се постигнуваат со ултрасоник и инфраред преса. Прва и единствена ладна преса за регенерација и обнова на коса. Со оваа технологија се возможуваат водата и кератино да се разложат на многу ниска температура од 16 степени Целзиусови и по пат на инфрацрвени зраци да се соединат во структурата на влакното.
Крајните резултати се перфектни. За да се задржи кератинот што подолго, најбитно е после третманот, косата да не се третира со шампони кои содржат сулфати. Се препорачува овој третман да се работи после годишен одмор, кога косата не е изложена директно на сонце и морска вода.